Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефто, почитувани гледачи, а вие сте на истинското место. Зошто? Бидејќи вие јас имаме право да знаеме вистината. Вечер во вистината ќе ја побараме во интервју кој трае некаде 64-65 минути со еден од најпаметните, најинтелигентните луѓе во последните 50 години во Република Македонија. Прашањето е каде оди денес Република Македонија? Зошто ова ни се случи? Ние сме една држава која ферментира. Тоа е едно младо вино, знаете, младо вино секош знае или многу силно да удри во глава, или не знае воопшто да удри во глава. И ние имаме сега една ситуација кога едни исти луѓе први викаат тура и тие исти луѓе подосна први викаат туа. Што значи дека имаме една кревка ситуација, кога таа кревка ситуација одговара на политичките процеси во Република Македонија или ги контаминира политичките процеси во Република Македонија. Пред една недела имавме убиство на хрватскиот ракометар. Гледате како одеднаш пламнува целата ситуација. Се создава една хистерија на социјалните мрежи. Сите се експерти, одеднаш сите престанува да бидат експерти за Русија, за Украина, за корона и стануваат експерти за убиства. Зошто ни се случува, како ни се случува. И никој не прашува за вистинското прашање. Од една страна ВМРО ДПМН сака да покаже или да направи реприза на случајот со Мартин Нешковски, и преку овој случај на убиството на хрватскиот ракометар сака да направи знак нееднакво со убиството на Мартин Нешковски, иако стана збор за два сосема различни случаи. И милјето во кои се случуваат, и моментумот во кој се случуваат, амбиентот во кој се случуваат политички и безбедносен секако е различен и во едниот и во другиот случај. Од друга страна sada сама извади дека убиецот на хрватскиот ракометар бил сликан со Христијан Мицковски, како да е битно со кога е сликан човекот кој губи хрватскиот ракометар. И никој не го поставил клучно прашањето што прават овие луѓе кои гледа дека има убиен човек или човек во без сознание. Дали некој му помага? Дали некој јавува? Дали некој вика брза помош? Дали некој вика полиција? Во што се претворивме ние како општество? Да е нормално да биде убиен некој на улица пред некоја дискотека или клуб Привилич или како се нарекува и никој да не реагира? Во што се претворивме? Па ние сме луѓе. Па првата човечка карактеристика е да му помогнеш на некој што е во неволја. Каде оди македонското општество? Зашто ова ни се случува? Зашто таква хистерија ни се создава околу сите прашање? Зашто ни се поделува така општеството? Видите, ние сме сега во една фаза да умри Путин во Русија. Да излезат на руска телевизија да речат умре другарот Владимир Путин. Овие рубле патриоти во Република Македонија 2 недели нема да верува дека умрен Путин. Нема да ја веруват на руската телевизија. Исто така беше за короната. Исто така е за преговорите со Бугарија, за сите клучни општествени прашања имаме драматични ломови во македонското општество. Може ли ова кревко македонско општество тоа да го издржи? Затоа разговараме 64 минути. Одлично интервју, да ме верувате. Јас уживав во интервјуто со Методи Чепреганов. Професор Методи Чепреганов. Секогаш кога ќе ве викнам во емисија, тоа значи дека општеството или државата ни се соочува со некои болни процеси, внатрешни процеси. Пред 5 години, ако не се лажам, или веќе 6 години. Да, има. 4-5 години има. Имаше неко убиство во Мариово, се скара околу шарена револуција, Сорос и така натаму, тука пред кооперација или пред ова што име локалната. И се испотепа. И се испотепа. Пред една недела, пред дискотека во Скопје, Пак се испотепа. Пак се испотепа. Не е проблем што се испотепа, се случува секаде во светот. Падна човек на земја, лежи во безсознание. И никој не му притрчува, не доаѓа да му помогне, да јави дека има човек кој е повреден, кој е напред. И тоа е загрижувачки, но вакви тепачки ки има, ке со бинополи. Тоа е трагично, не загрижувачки, тоа е трагично. Што се случува, професоре? Каде одиме? Мислам дека поставуваш едно исконско, цивилизацијско, многу хумано, вековно прашање, кој е мојот, твојот и на сите нас на мајката земја планета ментален склоп. Јас, да не испаде нескромно, студирав и завршив доста школи во една друга земја. Имав прилика да слушам еден од најголемите психијатри во тоа време, 70-те години, во светот, и тие две предавања за планетарна совест и за ментален склоп, за интерперсоналните односи и како тие влијаат, односно какво е нешто влијание на она што ќе го
експлорираме од нас е еден процес кој го научив од него. Ќе бидам слободен да кажам две реченици. Значи, во планетарна совест значи да сите на мајката Земја планета дојдеме во едно сознание дека мораме да ја пазиме. Затоа што јас читам доста таква литература, например, ти советувам, тоа го кажав на телевизија, да прочитат книга која се вика Лавенир Далу, иднината на водата на мајката Земја планета. Трагедија, после 50 години нема да има вода чиста. Затоа што ние загадуваме. Загадување на воздух. Знаеш ги, шити, последици секојдневно гледаме. Загадување на почва. Оние Паркинсонот, од ратицидите и така да не травматизирам. Втората екологија за која он уште тогаш бореше пред 50 години е нутритивната. Еден огромен проблем, само ќе ти го нафрлам. Тоа е ГМО, генетски модифицирани организми. Ние сега ги јадеме, али после 50 години никој не знае какви мутации ќе направат тие нашите гени. Али ме разбираш? Тоа е огромен проблем на молекуларната генетика. Ќе видиме. И третиот проблем за кој ме повика, на кој се должи, тоа е екологијата на духот. Тоа се интерперсоналните односи. Постојат во екологијата на духот, во интерперсоналните односи, према мој професор и према цела литература од невромедика, 3 профила. Личен профил, мој, твој, на сите на мајка Земја планета, постои профил на нација и постои цивилизацијски профил, цивилизацијски ментум. Сега, во што е суштината? Суштината е да го знаеме тоа и да знаеме дека сите овие 3 профили ги прават законите на мајката природа. И сега ќе ме прашаш одма, чекај се, какви закони, какво право, каква мајка природа. Да, мајката природа рекла вака, јас ти давам живот. Имаш симбиоза меѓу, ние сме симбиоза меѓу психа и сома. Ти и јас, сите на мајката ме правят. И целта на мајката, на натурата е да ти бидат во хармонија. И вели она, јас те наградам со живот, ама ќе ти давам 4 закономерности кои мора да ги пазиш. Ако сакаш да имаш продолжен и квалитетен живот. Првиот, само ќе ги спомнам и по една реченица. Апоптоза. Вториот хомеостаза. Третиот се вика матурација. Каде зборам мојци појќе за него, тука лежи одговорот на твоето прашање. И четвртиот, исто одговор на твоето прашање, тој е закон на посилниот. Што значи апоптоза? Што се родиме, ја и сите на мајка Земја планета, нашите клетки одма почнат да стареат. Тој закон. Зато нема вечност. Значи, сега старењето на тие клетки зависи од маса фактори кои ние во животот ги имплантираме сами на себе. Начин на живот, начин на исхрана, стресови, загадување, навики, пушење, дроги, да не набројам. И меѓу тоа има и коморбидитет, ризикофактори, хипертензија, диабет, хиперлипидемија, ногојада и така. Значи, се се тоа фактори кои влијаат на животот на собствените клетки. Дали ме разбирате? Затоа го предават. Ова се преда во Франција во школа, за да знаат децама како да си го превенираат животот. Оти, не е исто дали во текот на животот правиш тоа и 50 година, болести, шекери и така дали, и така дали, и така дали. Затоа што не си пазил у малите години. Клетките те издале. Не може ли да го издржат тоа? Може многу да говорам за тоа, ама мислам дека сушината свативте. Вториот дел е хомеостаза. Тоа е исто еден медицински дел, постои една регија, хипоталамус се вика, кој ги држи сите метаболни процеси во хармонија. Храна, сон, емоции и така натаму. Се што се дешава, што се оние како огледало го правиме надвор, ама и го внесуваме во нас. Тој систем го држи целото во една хармонија. Тој е многу важен за апоптозата. Затоа што ако јас се хранам како што не треба, јас ги напаѓам моите клетки и тие побрзо ќе умрат него што нивниот век. Дали сум јас?
Значи, хомеостазата е еден многу важен медицински дел, али многу битен во одржувањето на должината на векот на нашите клетки. И сега се враќам, доаѓам на третиот дел, кој е најважен и е одговор на твоето прашање. Тоа е матурацијата. Што значи тоа? Тоа значи зрење, тоа значи процес, кој сите ние го поминуваме во животот, се раѓаме, не се раѓаме, значи, со две реченици сакам да елаборираме таа работа. Ние се раѓаме со една рационална когнитивна интелигенција. Сите. Тоа околу 10%. Тоа се инстинктивно нагонски дел. Тоа го носиш. Тоа те го дава мајката природа. Во тој инстинктивно нагонски дел има еден нагон кој што е многу опасен. Тој се вика деструктивен. Ти човек, на човека е волк. Не е станал, се е родил тако. Да ти јасно. Значи, ние се раѓаме како волци. Али во текот на животот, сега настапува она што е најважното во матурацијата. Значи, тоа го викаме психофизичка обдареност. Со тоа ние доваѓаме на живот. Сега доаѓаат моменти кои треба да ги аквирираш, да ги примиш, да ги инкорпорираш, да ги ставиш во себе, за да почнеш да зрееш и да созрееш ко личност. Кои се тие? Значи да го направам мојот и твојот ментален склоп. И како народ, и како цивилизација. Јас се личам. Затоа реков прво еден мал увод, за да стане јасно. Тоа е процес. На прво место е воспитание. Домашно воспитание е фундаментот на фамилијата, ама и на државата. Тоа да им стане јасно на сите во Македонија и во цел свет. Ако е дома расипан, мојот професор викаше една многу убава реченица. Ако мајка ти у првите 7 години од животот ти се смеела, и ти во текот на животот ќе се смееш. Пази, затоа што тоа влегува во тебе као една навика и ти го попримаш, ја попримаш топлината и добрината на твојата мајка или обратно. Значи, воспитание е првиот момент. Вториот, кој е најважен и кој за жал ни фали во Македонија, тоа е едукација, тоа е образование. Ние имаме многу фалично образование. Можам слободно да го кажам тоа. Јас сум пределал на факултетот, ама завршив Скопје, па Загреб, па Франција, па имам прилика да направам корелација на образовниот систем во тие земји и во мојата земја. Ето, знаеш каква разлика има? Од тука до Париз, од тука до Бога и до Загреб. Голема разлика. Ще зборам од одлично искуство. Значи, образованието е еден од главните фундаменти во формирањето на една личност и на менталниот склоп на таа личност. Главен, основен. Во главната фалинка на мојот народ, честни исклучоци, не викам сите, е образованието. Јас напишав за стрес со Теодора Костовска, изведен психолог, напишавме 4 книги. Еден се вика Стресот и ние, зашто го споменува, ќе ти кажам, второ се вика Од агресија до љубов, трето се вика Стрес, несонница, анксиозност, депресија и четвртата што го дава одговорот на прашање што ми го постави, се вика агресија. Мојта на човечкиот деструктивен нагон. И кога собирав податоци за тие книги, добив еден податок у тоа време, тоа е 10 години, дека 52% од македонската популација, тоа е од тој завод, како се вика тоа, е со основно образование. А во ист контекст, Бугарија има 62% со високо образование. Таму мала паралела. Не зборам за Франција. Знаеш што значи тоа? Примитивност. Знаеш што значи тоа? Тоа значи дека јас во моите сознанија сум многу сиромашен. Затоа што главниот атрибут на еден човек кој седнеш да разговараш, ќе го кажам тоа сега, е спрегата меѓу емотивниот мозок, хипокамп и амигдала,
кој ги прави психоемотивните напливи и ме обојува мене ваков или онаков, а ми префронтален лобус. Овде лежи се што си ставил у животот. Ако си ставил, тој ќе му каже ќе каже на амигдалата, ова не смееш да го кажеш. Ова не смееш да го направиш. Ова треба да го направиш вака, треба да станеш да му помогнеш на човекот, а не да го оставиш да умре. А не ме разбираш. Оти. Шлагот на тортата на една личност, поред воспитанието, поред едукацијата, е инкорпорација на социјални, на морални, на етички и на духовни норми. Тоа е она што му фали на мојот народ. На голем дел од мојот народ, не викам на сите. Затоа што, само момент, ако тие норми јас ги немам, јас ќе го удрам, и јас ќе го шамарам и така дали. И сега уште две реченици сакам да ти кажам. Секој психоемотивен наплив кој што се раѓа во тебе, има 4 исхода. А тие 4 исходи зависат од тоа каков е твојот ментален склоп. Од воспитанието и од едукацијата и од инкорпорацијата на нормите што ги реков. Социјално, морално, етички и духовни. Првиот исход е куршус реакција, абреакција, кој што ги десило и се деси, затоа го кажам ова, чапање, мачкање, и ништо да не било, човекот умре. Тоа е првиот исход на психоемотивните напливи. Нема контрола. Вториот е така да речена акумулација. Што значи тоа? Јас сум во некој конфликт со некого на работа, дома и така да, и гол там. Ама во еден момент доваѓа до така речен раптус. Ке се наполни чашата, истекува чашата, тогаш ме фаќа бес. Тогаш одам во афект во кој можам и да убијам. Тоа го има многу често со вештача. Третиот е она што постои во народ, за жал. Тоа е параноидно интерпретативна афекција. Што значи тоа? Сите се лоши и прават завери против мене, јас сум најдобриот. Не ќе биде така бефто. И ти си добар. И ти имаш твои квалитети и имам твои квалитети. Мојот професор у Париз викаше, па моа, сену, не јас, ние. Затоа што основниот фундамент во интерперсоналните односи меѓу луѓето кој е почитување, разбирање, договарање, флексибилност, толерантност и она што фали на мојот народ, компромис. Има работи кои мора да ги готнеш. А сега ќе ти кажам зашто. Затоа што четвртиот закон зборува, се вика закон на посилниот. И мојот професор почињаше со една реченица. Големата риба ја јаде малечката куга да посака. И само големите птици летаат сами, а малите во јато. Ќе летне, држи правец и павта од тя, кој излезе од јатото, орело ќе изеде. Што сакаше да каже? И завршната реченица му беше интересот на големите сили секогаш да го платят малите како жртва. Ја ти гарантирам дека Македонија во овие 120 години е жртва на законот на посилниот. Гарантирам. Можам да го докажам тоа со милион докази. Во сите договори ние сме тоа што сме. Дали сме јас? 15 минути и 30 секунди. 15 минути. Што значи Во ова? 15 минути и 30 секунди. Вие направите психолошки профил Профил, ја морам да кажам што е ментален склоп. И јас сега тука Ја те почитувам многу. И сега јас И тука сметам дека ова ќе ти сега влезе јас, во главата. професоре, тука можам да ја завршам емисијата, бидејќи се е кажано. Значи се што ќе кажеме повеќе, ние само ќе го разглобиме, ќе го детализираме. Овој психолошки профил кој е направен на македонскиот народ. Каде одиме ние? Каде одиме ние? Бидејќи ние, велите 120 години, меѓуто 30 години како ние ја имаме направено. Трагедија, уште повеќе. 8 септември 91 година. Уште повеќе. Сме имале можност да почнеме од почеток и тамо некаде дека траеш она влага на образование, на спорт, на систем, на здравство, паранешно СФР Југославија, кој идеолошки ја напуштивме,
Меѓутоа очигледно дека системски била многу на повисоко ниво во споредба со денешна Република Македонија. Гледате, јас ја нареком Република Македонија. Како тоа би го дефинирале вие? Бидејќи реалноста е Република Северна Македонија. Предаваме, ни удират во пасош кога излегуваме надвор Македонија, мене ми е тешко да ја прифатам Република Северна Македонија, ја нареком Република Македонија. Како тоа би го дефинирале? Јас кажав преска, во интерперсоналните односи, компромисот е една субституција, постои кај малите земји. Мораш да голтнеш, ако сакаш да обстроиш. Значи тешко голтам. Јас тешко голтам. Да. Значи реалноста тешко е голтам. Може да ти дам одговор. Дури се чувствам професоре помалку. Знаете, разговарам со Срби и со бугари, они ја нарекуваат Се Република окей. Северна Македонија. Се И мене тоа ми пречи и јас Се окей. постојано на секој интервју велам ке ве молам немојте да нарекувате Северна окей. Македонија. Како тоа Само да го една дефинирате? реченица ќе ти кажам. Ајде. Кога го чув ова од мојот професор пред 50 години у Париз, Методија Чепреганов, као ти сега што се вознемири и ме замируваш, и јас се вознемирив и станав пред цел аудиториум од 600 души у Париз, у амфитеатар Шарко, кој го знае Париз, знае што значи Шарко амфитеатар, му го постави следното прашање. Почитувам професор, а он ме знаеше мене, бидејќи работев во неговата клиника. Почитувам професоре, јас потекам од нормална нација. Значи ли тоа дека ние треба да ја кршиме кичмата? Тој се насмеа и ми го даде следниот одговор. Ќе ти кажам 100%. Типично балканско параноидно прашање. Вие, вели, немате атомска бомба, а вие треба да имате атомски ум со висока емоционална интелигенција за да може да обстанете. Бидејќи судбината на мајката природа, законите на мајката природа се такви. Секој кој што е тврдокорен, освен негови зборови, и тврдоглав, ја губи играта, ако е мал. Затоа што големите диригираат како сакат. Јас у тој момент бев шокиран, али после доста време сум го сватил тоа. Ете, професоре, Значи, компромисот е насушна потреба. Емо што си погрешно. да, кинезите. Еден период многу читав Не може да се продолжи со кинези. кинеска литература и таму вели дека од тврдо дрво Јас читам многу кинеска литература. од тврдо дрво се прават сандуци во кои ги закопуваат луѓето. А украси се прават од меко дрво. Поентата е колку е меко дрвото, прилагодливо, знае да се адаптира на реалноста, на околностите. На крајот на криштата диносаурусите биле најмукни животни на светот, не успеле да се прилагодат на ново настанатите околности. Се слагам. И има еден историчар турски и политичар, пред некоја 7-8 години бевме на вечер, значи, кога ќе речам политичар турски, мислам председател. Да, има паметна и Турција. Председател на Турција и они велат, знаете, вие сметате дека 5 века сте биле по турско робство. Ако во еден момент размислите дека Турција била 2 века супер сила како што се денес Америка, како што е денес Русија и така натаму. Имало, има и ќе има. И ќе има. И сте биле дел на една супер сила. Може би менталниот склоп поинеку би се развил во Република Македонија. Апсолутно. Значи не робство, туку сте биле дел на супер сила. Не реагирав, сакав да помислам, да видам, да размислам. Апсолутно има право. Јас се согласувам. Оти, одговор на она што после би го после прашање. Судбината на менталниот склоп на мојот народ е одразила историјата и историските собитија. Не е крив народ. Народ живеел во тие услови и он морал да попреми, да инкорпорира од тоа што му се нуди. Не имаме у јазикот има милион турцизми. У храната имаме 99% турска храна. И така натаму, да не набројам. Тоа е, пак се речем, закон на мајката природа. Затоа што милието, тоа е така наречено енвиронментално влијание. Денеска енвиронменталното влијание во нашето здравје е огромно, да знаеш тоа. Ако не имаме атомска бомба, треба да имаме атомски ум. Ум. Имаме ли атомски ум? Тука ќе ти одговорам да, некој, ама не сите. И поголем дел нема таков ум. И што да правиме?
Поголем дел, затоа што кај нас се прави една кохезија на, значи, може уште две реченици. Слободно. Овие загради го испомнав, го формират и го креират моето, твоето его. Нашата личност, нашиот ментален склоп. Ако јас во живото сум имал фалинки многу, као што имаме, прво во воспитанието, второ во едукацијата, трето во инкорпорацијата, кој си чул кај нас да збори за инкорпорација на социјални, морални и етички норми. Етика не се предава кај нас, психологија не се предава. Зошто го зборам ова? Затоа што тие имат влијание во формирањето на личност. Не затоа што сака Чепреганов или Ефто сака. Затоа што е тоа така во природа. А тие се две пореметувања во интерперсоналните односи. Хипертрофирано его и малигна нарцисоидност. Што тоа значи? Тоа го гледаме кај многу политичари, кај луѓе, добар ден. кај луѓе што ни е вода држава. Тоа е еден од главните проблеми на главниот проблем во Македонија. Два проблеми има мојата семија. Обезвреднување на све што е вредно во име на партиска подобност, да го тврдам, и сум го доживеал. И вториот проблем е едукацијата. И се, ако ќе додам јас од тако тврдо его, ја правам кохезија на една група, оти тие се исто така во примитивен дел, гледат само тендери и пари. Зашто се влегу у партија кај нас? Тендери, за пари. За пари, за тендери, каква идеологија? Делумно, па нема идеологија, идеологијата е изгазена. И вториот дел, значи само да се искажам, тоа е раслојување на народ. Значи народ е раслоен. Значи, а иднината е восплотеност. Али ме разбираш? Јас тука гледам нашата голема фалинка. Оти ние сме раслоени. Ние сами себе се јадиме. Што правиме со суперего и со нарцисоидност која ја гледаме кај сите политички лидери. Тоа не се решува во еден ден. Нема да влагаме во детали. Тоа не се Пред два дена, чисто како пример ќе дам. Значи пред 2 дена има Facebook статус Никола Горевски, кај што вели го викнала Катица Јанева и му рекла ако ги предадеш Милена Киевски, Гордана Јанкуловски, Мартин Протугер, ти ќе се спасиш. Значи цела акција и цела енергија кон Никола Горевски и наместо да прифати дека има избегано од големиот херој кој велеше апсете ме мене, немојте да ги апсете другите така натаму, бега во Будимпешта, при тоа му е тешко да се соочи со реалноста дека е бегалец и сака да живее како херој. И избегал за да ги спаси овие кои ги напикаа по затвор. Тоа значи не сакам да го анализирам. Само да кажам и да земе Зоран Заав и да земе сите кои се Мицковски, Ковачевски така натаму и така натаму. Тамо нема чувства на самокритика. Значи нема чувство на соочување со одредена реалност. Создавате еден амбиент во општеството кој е хистеричен во однос на секое прашање. Илете како се создава хистерија, одедна се создава и одедна спласнува. Ништо во Македонија не трае повеќе од 2 или 3 дена. Сега јас ќе поставам едно долго прашање, пошто е 15 минути, нели? Не, чисто да можам Не сакам да влегам во водите на политиката. Јас ќе ја кажам што вели неуронауката. Станавме едно хистерично општество, се извинувам, гледате. Апсолутно се славам. Ако седнеме да анализираме, како возрастни луѓе, секој проблем го решаваме со разговор, со преговори или со компромис. Кој го решава проблемот со плачење и со хистерија? Дете мало, кое ќе се измочи или ќе се искака, плаче за да биде приметено, да му биде удоволено. Ние правиме хистерија бидејќи сме на ниво на 2 на 3 годишно дете, да не ме сватат погрешно и да не бидам погрешно разбран, меѓутоа нашата јавност е на ниво на едно хистерично 2 годишно, 3 годишно дете, кое само со хистерија го привлекува внимањето на себе, не со памет, не со работа, не со труд, не со дело, со ништо, само со хистерија. Како тоа да е? Сега, употребаш збор хистерија, а ја ќе објаснам. Тоа е хипертрофија на егото. Значи, јас сум хистероиден, затоа што само јас знам, само јас можам, само јас сум способен. Се што ќе кажеш ти е капитулантско, е дешперантно, е инфаустно, безвредно. Само јас знам. Оти агресијата вербална,
Тоа е вербална агресија. И што? Е интелектуална немоќ. Значи, невронауката има одговор тука. Говорам општо, не за Македонија, за цел свет. Ако јас во префронтален лобус и во една регија која се вика хипокампална, не сум ставил во текот на животот доволно знаење, едукација, инкорпорирани тие норми, ќе ги споменам трети пат, социјално, морални, етички, духовни, не чека од мене разговор. Затоа што секој разговор со мене ќе биде нарцисоиден, во која смисла? Ја ги восхитувам моите особини, а твоите ги ставам под тепих. Нали сум јас? Да. Тоа е карактерна особина. Како да разговараме? Тоа не е Не мал. може да разговараш. Тоа не е мал дел. Мојот професор викаше вака, со такви луѓе не може да разговараш. Јас го слушам на председател на една голема земја, не е важно, не го споминјам, кој бил ставен на разговор на 12 метра, не знам каде. Тој се осетил навистина понижено, не го кажа, али према она како говореше, затоа што во интерперсоналните односи постојат релации кои се водомаќени. И ако јас не те почитувам тебе, и ако јас во секој разговор мислам дека само јас сум право, со мене нема разговор. Те професоре, затоа постои формулација тркалезна маса. И кога ние правиме некоја асоциација која правиме. За да секој го каже своето и да мислење. биде на подеднакво далечено со центарот Од на масата. центар на масата. Тоа е, нели? Кога се водат дипломатски преговори, се водат на тркалезна Ма маса. тоа е дипломатија и компромис, значи дипломатија. Суре, Значи, во менталниот склоп, главниот проблем е во матурацијата на личност. Или созрева личност која е реална, објективна, знае да разговара, знае да почитува, ама и бара почит, или сум хистероиден. И јас секој се наметнувам со моето мислење кое е исправно. А не е така. Ите професоре, рековте дека Не, тука се гласуваме. ние сме жртва 120 на години сите собитија кои се дешавале. првенствено на големите. На големите сили. Тоа тврдам. Ако постои некој народ, веројатно сме еден од народите кои најмногу биле жртва на тие големи сили. Има и други народи. Има кои- и други народи. Но и ние сме биле, можеме да речеме дека ние сме биле жртва на тие Ние големи сме средишна земја и сме биле на топо на устата. зглоб, кај што се вкрстуваат татишта. Таква е Мексико, така се Иран и така натаму сите тие држави. Ама те се големи. Да, големи се, империални, и ние сакаме да сме големи. Ние не сакаме да сме мали. Комунистите веле едно од најмладите нации на Балканот. Ние го скокнавме тоа и ние се прикажуваме најстара нација на Балканот. И ни најмокнево се од првата цивилизација или првата суперсила, всушност била македонската. Што сакаме со тоа да направиме? Настрана историските факти. Што нас ни фали кога во 20 или 30 години од една од најмладите нации, како што научија комунистите, може би не биле во право, ние станавме суперсила во антиката. Што компензираме со тоа? Фали сознание, реалност, објективност и да си го знаеме своето место. И ни фали образование. И ова што ми кажа професорот атомски ум. Висока емоционална интелигенција за да можеме да обстанеме. А образованието е главниот фундамент на сето тоа, заедно со инкорпорацијата на овие норми што 5 пати ги спомнувам. Социјални, морални, етички и духовни. Ако го немате тоа тешко и горко на вас како бој соговорник, не може да разговарате кај себе. Мала држава, Да. која поминала низ такви перипетии, треба да гледа со симпатија на Украина, која поминува низ слични перипетии. Проблеми со црква, проблеми на негација, проблеми на негирање. И гледате каква една хистерија. Па јас мислам дека овие луѓе кај нас во Република Македонија, да излези сега некој на руска телевизија да им рече Путин умре, тие 2 недели нема да верува дека Путин не умре. Значи, таква е една емоционална хистерија направена. Браво, Русија. Гинат луѓе, гинат на двете страни, во војна гинат на двете страни. Зверства има на двете страни. Меѓутоа, јас сам да направам изедначување на жртва и на агресор, бидејќи тоа би фрлило сериозна дамка на целата моја кариера, бидејќи цела кариера сум се борел да им помогнам на послабите, а не да бидам на страна на посилните.
Со обидол да ја научам државата. Човек фантастично прашање, фантастично ја дискурс е одличен. Што вика нейронауката? Ако сум јас човек што хипертрофиран, ако зборам за себе сега, јас имам две карактерни особини кои се катастрофални и од кои вие ќе страдате: суета и инает. Тие носат со себе карактерни особини и емоции на омрза, на злоба, на завис, на љубомора и на параноја. Проблемот наш со Бугарија е ирационален за мене, за Методија, кој што гледа работите од многу затоа што јас како ние како народ сме тие кои сме и ти мораш како народ да ме почитуваш, а не да кажуваш тоа што ја го знам бугарското прашање подобро од сите. Тоа што има фамилија таму и така натаму. Мешано е, ама ова е ирационален проблем. А за Украина да не спорам. Тоа е комплетно ирационален проблем. Дали, видиш, науката што вели, значи, инает суета, Како се решава? моќта на моето его, јас, значи, кој сум јас? Не го кажувам. Како се решава ирационален проблем? Ирационален проблем, Во политика. за жал не се решава. За жал завршува секојаш погубно. Мислите и... Примери: Ханибал, Атила Вич Божи, Александар Македонски, Наполеон, Хитлер и да не ти ги набројам, Сталин. Си завршили така како завршили. Ирационално, нестрикно. Крајот е тој, затоа што ти не можеш да го убедиш него, Хитлер, не може да се убеди русите му се над главата, над кролот, а тој вика идеме дале. Победуваме. Победуваме. Добре. Као што сега се вика истото. Значи, не ги знаеме ни јас, не вие Нема, детали. тоа е суета. Ако Тоа проблемот, мора да го сватиш. ако проблемот со бугарите не е ирационален, Апсолутно. како ќе го решиме тој проблем? Јас сум многу скептичен. Тоа дека суетата и да не кажам инаетот на луѓе X, Y, од таму не попушти и не свата како што сватија грците. Јас го познавам грчкото прашање, бидејќи грчки зборам по македонски, сум разговарал со многу големи грци. Не сакам да ги спомнувам, ќе ти падне косата. Ама друго е, момент, друго е кога му знаеш јазикот и можеш не преко преводач, него можеш сам да му кажеш сакаш. Тие не можат да не ми признае мене, Константин Карамалис, дека мајка му била македонка. Заврши да играт. Или што ми признал, у очи вака, гледа у Париц, у очи, беше, програма беше там. Да го кажа, и што изгуби он со тоа? Он ја кажа вистина. Говорите за стрикото. Константин што беше председател. Стариот што беше. Стариот. Што го донесе од Париз во Атина. Видите, Барам пред многу години. професоре, јас го познам македонско-грчкото прашање и сум го истражувал 30 години. И знаете, Ама попушти. И знаете што ме Суетата попушти. Знаете што ме запрепасти? Ако ги трнем овие македонци од Егејска Македонија, кои веројатно знаете мора да станат најголеми грци за да може да опстанат и така натаму, нели, како велат еничарите станале Процес на асимилација. на асимилацијата, најжестоки кои се бореа да не биде решен спорот со Македонија се луѓето од Крит, доле. Значи, кои немаат врска никаква со Македонија. И кога вие се направите некоја анализа, да речеме, кои најмногу или не ги сакаат албанците, тоа се луѓето од Источна Македонија, кои немаат никаква комуникација, контакт со албанците. Пехчево, Берово, Делчево и така натаму и така натаму. Како тоа да го дефинираме? Не, тука кај нас ние сме мултиетничко општество. Тие што комуницираат. Јас сум тука категоричен. Овој македонскиот народ, сите кои живееме тука, мораме да сватиме дека овде сме се родиле. И Асан, и Петре, и Мето, и така дале, и така дале. И мораме да живееме. Добро, професор. Тоа е најголемиот проблем за Македонија. Раслоеноста. Ние сме раслоени. Рековте, професорот ваш ви рекол ние, а не јас. Да. Ние имаме 120.000 бугарски пасоши. Според некои проценки многу повеќе од 120.000. 150 до 200.000 бугарски пасоши. И кога размислуваме на ниво на јас, ми треба бугарскиот пасош,
додам да работам во странство. Значи тоа е конфликт Економски момент. помеѓу подобар живот и историја, митови, работи кои ни се натурат преку медиумите така натаму. Ние на ниво на јас, на поединец, правиме компромис. И не сметаме дека не сме направили некоја грешка или не смета дека направиле грешка, напротив, се многу жестоки во критика кон мене или кон сите кои речеме дека со тоа што земале бугарски пасош, признале дека до второ колено имат бугарски корени. Но кога државата ќе Што не е точно. Добро, јас сакам да ја параболизирам целата работа, Што да не е ја изострам за да можам нели да ја донесам до И тоа ниво на користат сега. да ја донесам до ниво на конфликтност за да можат луѓето да разберат, да можат луѓето да сватат, бидејќи преку таква некоја носење на работа до конфликтност, полесно можете да се соочите со реалноста. Државата се ги избира помеѓу подобар живот и помеѓу историја, историски личности, идентитет и така натаму. Има работи за кои не се преговара. Мислам дека ни грците ни бугарите не преговараа за идентитет. И едните и другите ни признаваат дека сме македонски јазик, дека сме македонски народ. Бугарите сака да ни дефинират од кога постоиме, што е ирационално, меѓутоа како велите вие, некојаш треба емоционално или емотивно да се свари. Кога поединецот размислува за себе, зема бугарски пасош. Кога размислува за државата, која сака да земе бугарски пасош, вика државата е предадена, продадена, уништена. Како тој конфликт да го споиме и тој конфликт да не ни предизвикува сериозно драматична конфликтност и хистерија во општеството? Види, борбата за живот е некогаш многу главен проблем. Јас го сваќам ова како економски проблем. Јас имам луѓе кои што со македонски пасош не можеа да работат настрана. Со бугарски пасош се мај работат настрана најнормално. И што обезбедија една идеја. За мене тоа апсолутно економски проблем. Гледате, видите се, зима бугарски пасош. Ја не би го направил. Јас Ти не кажам го одма. Значи, Зависи од мојот ментален склоп. Значи го земам како пример, а не како осуда. Значи како пример. Луѓе да живее во Германија, луѓе да живее во Велика Британија, луѓе да живее во Америка и таму ја мрзи Америка. Велика Британија и Германија го мрзи НАТО. Значи повеќе од 90% од овие луѓе одат да живеат и да работат во Западна Европа, а ги мрза сите вредности на Западна Европа. Ако така продолжат, или само на Фејсбук го прават тоа, не знам, но ако така продолжат, ќе станат како алжирците, како мароканците во Франција, кои мрзат Франција и со некои бомби ќе се самоубиват. А живеат од Франција. А живеат со французите пола репрезентација или 70%. Како ние тоа да го сватиме? Овие луѓе одат значи овие луѓе не одат во Белорусија која идеализират, не одат во Русија, во Владивосток. Туку одат во Франција. Еден амбасадор кога зема прво место рече La France n'est pas bicolore, la France est polycolore. Не триколор, не поликолорна била. И точно е 99% беа и така тај. Ето имаш потпуно право, за мене све зависи од менталниот склоп бечето мое. И во борбата за живот човек понекогаш ја губи совеста, оти совеста е главниот мотив и мотивација во животот на еден човек кој не води кон иднината. И ако во совеста немаш инкорпорирано многу психолошки норми, оти личност што е личност? Личност е конгломерат од 8 психички функции. Памтење, мислење и така да не ги бројам, афект, перцепции, нагони. Ако тие не се хармонично инкорпорирани, мојата совест е разнишена и јас лесно можам да бидам заведен. Оти сите кои земале македонци на тоа прашање, да не сум компетентен да зборам за таа работа. Што земале, па што земале за парче леп. Се согласувам. За парче леп. Да, јас се согласувам. А јас не го направам. Видите, професоре, Во името на тоа што сум. ние 80 Заврши играта. ние 80 години, Зависи од човек. значи ние 80 години, паравенствено од Белград и од Србија, сме индоктринирани дека имаме два непријатели, бугарите и албанците. И 80 години ги имаме тие проблеми. И денес ни е многу голем проблем, психолошки, емотивен, да прифатиме дека бугарите се членки на Европската унија и може да ни стават вето. И ни стави. И ни стави вето 2 пати. И сите оние приказни две червени, кај што ние сме супериорни во време на Тито. А тие развијат комплекси и кај нив
Вие која слушате Захариева претходно и овие други бугарски политичари, се гледа дека таму има еден драматичен комплекс не во однос на Македонија, туку во однос на Македонија во составен дел на Титова Југославија. Потпуно слава. И се ние имаме емотивен проблем како да прифатиме дека бугарите се понапред од нас. Тоа не значи попаметни, тоа не значи понапред од нас, тие се внатре, насува во куќата, ние тропаме на врата и сакаме да влезиме. Од нив зависи дали ќе ни отворат врата. Што ви кажа на науката? Ти кажав разбирање, почитување, флексибилност, толерантност и компромис. И еден дел на... Мора да сватиш. Законот на посилниот постоел, мојот професор кажуваше, почињаше некој со една реченица, вели, кога се појави лавот во џунгалта, сите животинки кои може да му бидат плен, барат начин како да се скријат и да ги снема. Тоа е компромис. Значи, јас не смеам да постам кој ти тука. Видите што прави еден значаен дел на народот. Тој не вели, тие се посилни и треба да се прилагодиме. Туку вели, тие се толку слаби. Кај да е ке пропаднат. И ние 10, 15, 20 години чекаме НАТО да пропадни. Чекаме Европска унија да пропадни. Готово само што не се распаднале со короната. Готово само што не се распаднале со Брекзитот на Велика Британија. И сега се случува една војна. Не гледат едината. И сега се случува една војна во Украина, кај што сите очекувавме дека тоа НАТО кој бега, таа Америка која бега од Афганистан, ќе капитулира за 2 дена и 50 кусури дена трае војна. И сега кога вие рационално велите, па чекате, овој за 35 дена Садам Хусин од шахта го вадеше, овој не може да се приближи на 500 километри до Киев, оти да и се врати тамо. И митот еден во кој верува во една семокност, еден Путин кој е еден од најголемите олигарси, значи како што се сите политичари богати на западот го имам исто. Значи исто сме разговарали за бомбардирање на СР Југославија, исто сме разговарали за Ир. Исто разговараме сега за Палестина. Значи апсолутно грешки има. Говориме сега во конкретниот случај кај што ние сегашната грешка и оправдуваме со грешка од пред 20 години, ако таа била грешка и сега е грешка. Одеднаш нив им се руши мито дека Русија ќе се прошета за 24 часа. Има таква... Ти преска спомна кинезите. Кинезите имат во овој контекст една мудрост многу голема. Вика, историјата е меморија, од која треба да трпиме поуки. Значи, од тоа што се десило, не треба да трпиме поуки и да не повторуваме тоа. И нема илузија, вели. Ово рекол Конфуција пред 6.000 години. И нема илузија. И секој кој го употребува глаголот ќе многу лажи и манипулира. Треба да ја осмислиш, треба да ја одреализираш, да ја одработиш и ти да кажеш друг да каже да, овој го направи тоа. Мигот е животот. А како ќе го живееш мигот, зависи од карактерните особини, од менталниот склоп. Добро, професоре. Ако лете како образование... Тука завршуваме. Менталниот склоп е главниот водич и креатор на се во нашиот живот. Лек за тие проблеми е време. Лек за мене рационалност, едукација, многу деструктивниот наглон да можеш да го ставиш под контрола, да бидеш реален, да бидеш објективен. Еден мал народ кој нема атомска бомба треба да има атомски ум. За да имате атомски ум треба да учите многу. Треба да читате многу. Се сложи, ние дојдовме сега во една ситуација. Српските портали пишува дека нема да има бензин во Србија, а редици се прават на македонските бензински пумпи. Како ние да излеземе... Менталитет ще да му е. Како да излеземе? Менталитет. 70-80 години албанците не крадат Македонија. Имаме попис сега. И албанците се организираат, видите, ја добивам чувство дека албанците повеќе сака да се попише дека се граѓани на Македонија, отколку што сакаат македонците кои се сели надвор од Македонија. За жал така испадна. Така испадна на пописот. Добро, што вие... Ама кој беше главен противник на тоа да не се попишуваат луѓето? Македонците. Македонците? Не албанците. Дали ние постојано пописот е лажира, нивните бројки се надуени. Во моментот кога требаше ние да покажеме зрелост, капацитетност, да се попишеме, ние тоа не го направивме. Инат и суета, добро, ти реков. Обрзо, злово, завист, любомора, параноја. Можеме ли товар да носиме?
како нација, како народ, бидејќи сепак кога сте начело на државата која го носи вашето име македонци, Македонија, тогаш ви имате одговорност за тоа дете. Потpuno слагам, што реков јас. Раслоеноста е главниот проблем во нашата земја. Раслоеност меѓу самиот народ. Нашиот народ е расцепен, раздвоен, раслоен. Ајде, не зборам се, вакви македонци и онакви македонци. Што не може да сватам. Негдете процесот дека едни исти луѓе ви се јавуваат. Едни исти луѓе велат нема корона. И 2 години се расправајте со нив. Можам да прифатам став, сака да се вакцинирате или не сака. Јас ќе умрв од короната. Јас ќе почитувам короната. Короната постои, за жал. Не можам да речем. Како да комуницираме со овие луѓе кои велат нема корона? И ако вие кажете јас не паѓам во несве со таа корона, сметам дека имате право да се вакцинирате и да не се вакцинирате, но не можеме да разговараме за ирационални и глупи работи дека некој не прска од озгора. Виждаме короната, само го почна тоа. Значи, последниот труд од Франција што го прочитав пред недела и од крајот на март, на 28 милиона е бројка вакцинирани французи во рок од 1 година со 2 вакцини, AstraZeneca и Pfizer. Имаат 700, точно ќе ти кажам бројките, 793 смртни случаи. Имаат 5680 хоспитализирани, од тие умрели 793. Во исто време е направена контролна група со 100.000 невакцинирани, за 4 пати е бројката поголема на умрени и за 5 пати на хоспитализирани. Кај е вистината? Овие бројки кои се толку екзактни. Јасно ли? Нема. Французите јас ги почитувам, оти јас во Луи Пастер у Париз сум бил, јас знам што значи Луи Пастер. Зашто овие бројки од еден голем дел? Тоа е повеќе од 1/3. Па дури 40% од народот се одбиват како од зид се одбиват овие сите рационални аргументи. Тоа е примитивност, тоа е незнаење. Што ви е науката? Вие имате вакцинација, ДТП, веројоли, така болести кои благодарение на вакцинацијата, сега да одиме на друга тема, благодарение на вакцинацијата исчезна. Или ги има во минорен процент. И не можам сега ја да оспорувам науката, да викам не е тоа точно. Зошто некои луѓе сакаат да живеат? Јас живеат. се чудев, ќе го спомнам. Џоковиќ го почитував многу како спортист, али таков ум да не биде пример на другите, тоа што он требаше да биде водач како што сите. Ти го земеш, можда он не се вакцинирале, не знам, бајде прв се вакцинираш. Што е за мене потвор нормален чин. Еден дел од народот сака у среден век да живее. И огледате се воодушевуваат на јас цивилизацијскиот метод ја го спомнав, ама не зборев, има голема разлика. Оти моментално во Европа, јас живеев во Европа многу години, има 2 фалинки. Егоизам и алиенација. Тоа сум го осетил. Европа има алиенација, отуѓување. Ние сме се уште во некакво гето во кое емоциите не врзуваат и така натаму, тамо не е така. Го тврдам. Уште неколку прашања да искористам. Да, се прави. Моабетот ми е одличен, мада не сакам политички конотации да давам, оти не сум политичар. Не сакам ни да ве носам во некаква ситуација. Не, се прави многу конвенционален моабет. Некаде 1991 година направивме независна држава која сакавме да е членка на НАТО и НЕО. Да. Во изминалите 30 години реално ни се случија многу непринципиелности и одеднаш тој однос кон НАТО и кон НЕО се смета поданички, се смета предавнички и се става знак нееднаквост на национално предавство. Не кај сите. Кај еден голем дел. Кај еден дел, ајде да речеме. Еден дел. И тој дел на народот оди во една тотална изолација на себе си во однос на сите општествени секакви текови, корона, Путин, ЕУ. Третиот закон го запомти, матурација. Добро. Тука леѓи решението. И што тие се тука, тие луѓе одлучуваат и за судбината на останатите.
Во еден момент тие се а тие Потпуно се слага. а тие секој се мобилизираат, знаете. Тие секојаш многу повеќе се мобилизираат, претпоставам точно знаејќи ги слабостите кои сакаат преку таа агресија да ги скријат. Вие секојаш може да најдете фалинка во една работа. Се согласен. Јас гледам, имате партија X која е нон-стоп критик. Се е окей тоа. Ама секојаш може да најдете фалинка. Меѓутоа, иднината наша не е во тоа да се раслујуваме, не е во тоа да се караме. Ние сме мала нација. Нашата идеја е во сплотеност. Што може мала нација да препросере? Се може да направи. Јас ги гледам... Некако време на Тито уште да живееме, нели? Во на мантра на Тито дека сме први во движењето на неврзаните, дека не треба да припаѓаме никаде. Тоа е оно чувство кое ние припадноста ја сметаме како несакање да направиме компромис. Се плашиме од компромис, болни се компромисите, тешки ни се. Само нас не се случува, не ни се случува само нас. Може би ние сме го сменили името, други дали дел на територија, направиле сериозни отстапки така натаму и така натаму. Како да се научиме да правиме компромис, бидејќи како велат американците, нивната дипломатија првенствено има војни лица кои знаат да Првите закони, што ги кажу за законите на магите природа, кои невронауката така пластично ги пласира, лежи одговор на се ова што го кажу. И треба да го научиме тоа. И треба да го научиме. Како една држава се учи? Ема треба да се труди државата да го научиме. Еве сега, ги учиме децава да не одат на школа. Да. Ја немам ништо против штрајк, е штрајк. Меѓутоа, со учител, не сум видел. Штрајк, стави жолта лента овде у Јапонија, работат, а штрајкуваат. Ама имаат жолта лента и тоа се знае дека нивните разговараат затоа што бараат нешто. Затоа што страда кој? Страдаме ние. Сега, кој страда? Страда децава. Така и така нашето образование е инсуфициентно, а со ова па со пандемијата Па 2 години седеа дома. Па 2 години седеа дома. И сега да излези власта да им рече ќе се пролонгира распустот, нема да биде на 10 јуни, ќе биде на 1. Ќе стане покол. Ќе стане покол во државата. Пример да ти кажам. Ајде. Јас сум дете од Втора светска војна. И Втора светска војна, ние тие 43-та, 44-та, 45-та, учевме исто како сега. Идеме, не идеме, доваѓа, бомбардира, не онлайн. Не беше онлайн, тогаш уште не беше познато. Ете меѓу моите другари, кои помина трето, четврто и први, пето одделение, ги поминам вака, без да и доваѓа у пето одделение, го праша учителката на таблата пишува 3030. Он толку знаеше, он вика, која ова бројка, ова вика, овде пишува ЗОСО. Ова е вистина. Не лага. Тоа е поскуп на ова. Овие ја ти гарантирам. Ние имаме ЗОСО генерација. Ако најдеш дете кој прочитал роман или чита нешто, јас си пресечам главата. А игрите ги знаеме, сето тоа. Тој пак друг проблем, таа мемориски проблем, јас имам цела книга за тоа се вика атрофија на мозокот. Тој е голем проблем. Тие игрите се потпуно губење на време. Тап, убива, прави. Никаква логика нема. Не Србија, курцам компјутер за литература и така дале, почеш има, се може да најдеш. Али да играм така и да губам време. Вие не ги следите социјалните мрежи? Кој ги следите социјалните мрежи? Секаде, у цел свет. Да. Говорам нели за Македонија, пошто нас најмногу не тежи нашиот проблем као на сите други. Од каде е таа путиноманија која се создаде во Македонија? Од каде потребата така да се велича еден човек кој не знам што има добро направено. Ајде да речеме овие другите имат лошо направено, но ви нема ништо добро направено. Од кај таа потреба за дури пријатели? Имам одговор, ама ќе си го задржам за себе. Ајде, молам, мислам многу ми е битно. Не, ќе си го задржам за себе, затоа што треба да окарактеризам еден човек со све зависи од менталниот склоп. Немате добро мислење за него, за Путин. Види, јас сум русофил.
Я говорю очень хорошо по-руски. Тоа се две различни процеси. Апсолутно. Јас го Сум ги прочитал сите руски Јас го класици. сакам Толстој, Јас сакам Достоевски. Апсолутно. Ама тоа нема руската врска. музика, знам руски све. Тоа нема Ма и врска. тоа ова што се прави од група на луѓе во Русија е ирационална работа. Толку ќе кажам. И нашите прават мит од него. Значи, ние сакаме таков формат на лидер, сакаме... Тоа е у нашиот ментален склоп. Ако нека му биде така, дека му се врати тоа, нека му биде така. Тоа е наследено. Тоа е наследен момент од 5 века. Тоа да знаеш. Затоа што јас се грижам само за тоа што е дома кај мене, а се што е надвор е турско. И треба да го уништам. Тоа е наследство. Каде и државата, така почнеме, така завршиме. Тоа е наследство. Претепан човек. Треба време да се ние ослободиме од тие стеги. Треба време. Видите, професоре, Менталниот склоп. претепан човек. Како во оние, како ги викаат Трагедија. рингови, како во оние рингови на кикбокс или на оние борички вештини, кај што се претепува до крв луѓе, публика навива, завршува борбата, кога станува легна таму, влегуваат внатре, како да не се случило ништо. Каде оди ова држава, каде оди општество, така почнавме и така да завршиме. Каде ќе одиме ние? Каде со оваа енергија и со овој правец кој сме го фатиле, каде ние можеме да завршиме? Потpuno се слагам, значи јас реков и ќе повторам. Процесот на едукацијата е голем процес кој треба да се добро осмислува, ама од луѓе кои имат многу во главата, кои имат атомски ум, ќе повторам тоа, за да може да го осмислат тоа и да делува тоа на масите, да можеме да ние ствараме генерации кои имаат Не сте оптимист. добро мислење, имаат добри норми во себе, ама и имаат добро знаење. Не сте оптимист. Не сте голем оптимист. Не, ја сум оптимист секогаш, види, проблеми во цивилизацијскиот ментум постоеле, постојат и ќе постојат. Јас сум ги слушал моите стари во прва Балканска војна, балкански демони, така да живееле. Како ве велите докторите, ако не се соочите со болеста, реалноста, Да, нема не да... може да најдете лек. И еме ние капацитет да се соочиме со реалноста. Кој ни е проблемот? Едукација. Едукација и работа. Па не читат, професоре. И работа. Па сега... Наслов на текст читат, наслов на текст читат, не го читат текстот. Се плашат од текстот, го прочитат како да е заразна болест. Како да се оди напред со народ кој не чита. Тие поише напишале, што викаше Никола Младенов, отколку што прочитале. Јас напишав многу, сега да не спаде нескромно да го кажам тоа, ще доме си една монографија. Тоа се неколку 20-25 страни. Изворот ми е Франција и главниот редактор ми е Француз. Вие сте сигурен дека сте македонец? Македонец кој напишал 70 книга, 25 Добро, страни. не се фалам. Тоа не е карактеристично за македонец. Работа. Го научив тоа у Франција. И сега пример ти кажам, последната книга ја завршив и му е реферирам на мојот шеф, кој е коаутор. Голем, еден од првите, вторите луѓе у светот за таа проблематика, за neuroimaging. Ме изслуша, може саат време и му ми вели, уј, се окей, вика, али фали тоа и тоа. И ќе ти пратам материјал да го инкорпорираш тоа. Разбираш, што се... Ама нема тука нити натегање, нити јас знам, чека ти мене, ќе ми... Јас знам да го почитам, знам дека знае повеќе од мене. И треба да го почитам. Ето е тој компромис. И го прифаќате. Апсолутно. Дека знае повеќе од И вас. ја уште месец дена работам за да го тој го прави и паќе му реферира. И не е платен, купен. Ништо, ни не ве купен, мрзи. ни платен, ни предаван, ни ништо. Само знае повеќе од вас. Знае повеќе од мене. И вие тоа го прифаќате. И ја го прифаќам тоа. Тоа е лекот. Ја го почитувам, апсолутно. Тоа е единствениот начин да се оди. Апсолутно. Ако има закон донесен у други земји кој тој закон спровеле 100 години, префрли го кај тебе. Што ще патиш ти сега? Ние секој месец правиме нови закони.
Професоре, беше задоволство, многу среќа, многу здравје. Многу фала, се направи еден конвенционален муабет, мислам, многу содржаен и јас инсистирам на едукација. Мислам дека тоа е главниот фундамент на постојањето и на еднината на друштво и сплотеност. Да знае човек да почитува. И тие две особини кои неколку пати ги спомнав, суетата и наетот, да ги заборавиме. Не решаваме со нив ништо. Решаваме само со договор. Суета и инет има најмногу необразован човек. Апсолутно примитивен човек. Така крие својата есенција. А тоа е вербална агресија. Апсолутно. Тоа е вербална агресија. А секоја агресија е интелектуална немоќ. И тоа е нашиот главен проблем. Заклучокот, значи да се работи на интелектуалниот квантум, да биде што повисок, за да луѓето имаат смисла, реализација, ама и објективност во се што го прават. И да не реагират со тие абреакции у емотивните напливи, него да осмислат се од тим све, го истепале детево, го умре детево, не крив ни должен. А зашо се степале, не знам. За девојка. За девојка може да се степале. Има снимка која не е објавена. Девојката всушност го тепа. Паѓа од еден удар. Од еден удар покосен. Трагедија. Доаѓа девојката. Па дешава се. Три пати Јас сум видел. Сега не чув дека имала хематом, али веројатно имала да има мозокот потежно, мозокот потежок и така да. Бела дека некој аперкат. Не знам што се дешава. Не сакам нели да Ето, многу ти фала, си направиме еден убав муабет. Се гледаме некоја следна прилика. Со Божја милост напред. Само да ни дава здравје, ама и памет. Тоа е мој заклучок. Памет. Се бива, оти Конфуциј ќе завршам со него. Напиша една голема книга. Умот царува, а снагата и моќта трунат. Македонскиот народ мора да го запамти. Да го знае. Умот царува. Со ум се прави све. Супер. Фала многу. Фала и од мене. Да сме живи здрави. Направивме еден муабет. Одлично. Дали мене сте ме виделе некогаш 15 минути да не поставам прашање? Ете, почитни гледачи. Значи, јас знам да не го прекинам соговорникот. Знаете зашто не го прекинувам соговорникот? Бидејќи има што да каже. Бидејќи знае паметно да каже. Бидејќи тоа што го кажува, јас сум го викнал во емисија да го каже и сакам да го слушнам. Не само јас, туку сакам да го презентирам до вас, кој гледате емисиите во Центар. Се прекинува човек кој или лаже, или нешто сака да скрие, или не сака да ја каже вистината. Кога имате соговорник, кој ми напише на 71 книга, кој на 86 години мозокот му работи како на човек на 30 години, кој на 86 години се надоградува, не е затворен, прима нови информации, тогаш нема потреба да го прекинувате. И тоа е модерен начин на водење на некој разговор, кога вие имате фидбек, интеракција помеѓу тој што гостува и тој што поставува прашање. Кога таа интеракција нема, кога гледате дека интервјуто оди во некој сосема друг правец, тогаш домакинот станува доминантен и поставува прашање и го држи темпото на емисијата. Ова е едно од оние стожерни интервјуи, јас така ги нарекувам. Тоа се 5 или 6 интервјуи во тек на една или една и пол година, кај што се третират клучните прашања за еднината на Република Македонија. Во овој интервју кажавме што нас ки ни се случува. Сите кога внимателно го анализирате или го погледате овој интервју, ќе сватат дека не ни се нас надежите, очекувањата многу розови, оптимистички дека Македонија ќе оди во некаква розова и светла иднина. Бидејќи тоа не зависи од никој, зависи од нас самите. Колку ние сме капацитетни, тоа што ќе го слушниме, кој како диагноза ќе ни го кажа, диагноза не мора да значи психолошка или лекарска. Таа може да биде општествена диагноза, може да биде историска диагноза, може да биде медиумска, може да биде политичка диагноза. Човек што не сака да ја прифати диагнозата, не е подготвен да менува нешто кај себе. Ако не менува нешто кај себе, како ќе менува кај државата? Вие сакате да останете исти, да сте безгрешни. Се да знаете ништо да не сте прочитале, а најмногу да знаете за работи за кои врска немате и да може да ја водите државата така како што вие сакате. Затоа сме тука. И се доека не сватиме
како вели професорот, кој го интервјувавме до пред 2 минути или 3 минути. Се додека ние не го ставиме пред јас, ќе има многу сериозен проблем. Не може едни правила да важат за мене, за вас, за секој кој гледа оваа емисија, други правила да важат за државата. Бидејќи ако исти правила важат за едните и за другите, тогаш ние ги знаеме или сме ги дефинирале правилата. Која држава е стабилна држава? Таа што знае во наредни 10 години какви ќе бидат правилата на инвестирање, правилата на учење, правилата на лекување. Ние гледате сме немале протоколи за лекување на короната. Тоа е држава која нема правила, која нема систем, која зависи дали ќе биде Ковачевски или ќе биде Мицкоски. Кога државата се шие како одело врз база на телото на тој што ја води државата, наместо тој што ја води државата да влезе во оделото на државата и да се прилагоди на државата. Се додека е таква ситуацијата и се додека ние не ги поставиме вистинските прашања, бараме вистински одговори и бараме вистински правци кај што ќе се движи државата, Македонија нема големи шанси да оди напред и нема да има добра перспектива. Беше емисијата во Центар. Ако ви се допадне емисијата, ново дружење четврток 22 часот. До четврток од 22 часот. Пријатно вечер, Македонија, каде и да си.